до 350 јавувања месечно. Некогаш има на бесплатната SOS линија 141-700, наменете за помош на жртвите од семено насилство. Линијата постои од 1994 година, активна е 24 часа и може да се добие совртање од кој било мобилен оператор, без никаков префикс. Може да бидат жртви до 100, а може да бидат останатите јавувања под неколку пати од истата жртва, бидејќи или насилството се повторува, или пак има потреба од додатни информации. Операторки на телефонската линија се жени и девојки од Националниот совет за родова рамноправност. Тие се првата подадена рака и првиот даден совет до жртвата од семено насилство. Разговорите ги водат на македонски, албански, турски и на ромски јазик. Во вакви моменти ние, како што кажавме, сме мостот помеѓу жртвите и институциите и одма ги препраќаме во, мислам, ги советуваме да се јавуваат во полиција. И во случај кога они не можат, се јавуваме ние, за да безбедно и навремено да излезат од средината. Во такви случаеви, мислам, немаме многу време за совети, туку брзо реагираме за да биде безбедна жртвата. Советот го води Савка Тодоровска, активистка за родова рамноправност уште од осамостојувањето на државата. Не можеме да броиме дали насилството е зголемено или намалено, бидејќи немало до тогаш евиденција. Не постоело ни буква Н од насилство, ни законска регулатива, но од тоа прво отворање ние само можеме да говориме колку е подигната свеста на жените за да не го трпат насилството. Неодамна оваа организација отвори и советувалиште за психосоцијална и правна помош. Само во текот на минатиот месец имале 9 пријавени случаи. При тоа, една жена била згрижена и во кризен центар. Првиот момент на доаѓањето на жртвата во нашето советувалиште пред се имаат страф. Треба стекнат доверба за да можеме да им ја пружиме поддршката. Не се запознаани со своите права, затоа и ние сме тука за да ги упатиме. Не знаат каде треба да се обратат, дали ако се обратат на полиција после би имале последици, или доколку се обратат во Центарот за социјална работа, дали некоја стручно лице тамо може да го посети нивниот дом. Од Советот подпишаа и меморандум за соработка со Министерството за внатрешни работи, а со цел поефикасно да им се излезе во пресрет на жртвите од семено насилство. Реперкусиите кои што се врз жртвите, најчесто се тука жените и девојчињата, тие се стравични и по потенцијал, и по објективна штета. Дали е тоа физичка, дали е материјална, дали е ментална. И на крајот би рекол, може би и елементарно биолошка штета која што ја имаат жртвите на семеното насилство. Според искуството на операторките од организацијата, жените од градските средини се побројни во пријавувањата, но почнале да се охрабруваат и жените од руралните средини. Сепак, стравот кај сите нив и натаму постои. Треба повеќе некако да се ставаме себе си на местото на жртвата и да ја разбереме нивната ситуација. Ете, имаме една жртва која веќе има среден живот, живее, затоа што најчесто насилството е од брачниот партнер и сега стравот е како да ја напуштам средината, како ќе се снаоѓам после. Често пати постои страви од тоа и е голем ризик како ќе биде жената после изегување од насилната средина. За разлика од почетоците на SOS линијата, искуството покажало дека денес е зголемена свеста за потребата од пријавување на насилството. Пријавуваат и не само жртвите сами што се јавуваат нивни роднини, нивни пријатели, комши, соседи, минувачи, воколку тоа го видат, бидејќи во самиот закон тоа го има. Но според податоците од МВР, што неодамна ги објавивме, состојбата со оваа насилна појава и натаму е далеко од охрабрувачка. Во 2022 година, вкупно се евидентирани 1191 жртва од семено насилство. Од нив најбројни се жените, односно 942, од кои половината се водат како сопруги во семена заедница. Токму од тие причини, од Националниот совет за родова рамноправност порачуваат жртвите да се охрабрат и да го пријават насилството. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.